Денувиве, седа сама Пандовска пак ќе морам тука и Стојан ќе можете да искоментирате. Седа сама ја критикуваше ВМРО ДПМН непосредно по конгресот на Европската народна партија во Рутердам, каде беше донесена една декларација. Иако таму беа присутни од ВМРО ДПМН, факт е дека во декларацијата се вели дека се бара брзо отпочнување на преговори со Македонија и Албанија и така натаму. Меѓутоа, во таа резолуција беа прифатени, речиси, сите бугарски позиции, што за СДСМ, да збораме за правата на бугарите, да се соочиме со минатото и така натаму, што за ВМРО ДПМН значеше, за СДСМ значеше рушење на државните позиции. Како гледате? Од друга страна, ВМРО ДПМН постојано, да, велат дека не ги признаваат, дека за според договорот најголема грешка е историјата и така натаму. Меѓутоа, дали сега ова на некој начин ја разнишува довербата на ВМРО ДПМН, пака и граѓаните? Не, не. Вака. Тоа е прљава пропаганда, црна пропаганда на СДС и тоа нема врска со вистината. Број 1, морам да бидам искрен, јас таа резолуција ја немам прочитано. Предпоставувам ја немаш прочитано ни ти цела. Ја видовме, ние ја да, ама имаш некој пасос и видено. Има. А имам, имам. Како што имам слушнато пресконференција на СДС, ја слушав изјавата на подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски, во кој што вели дека тоа нема врска со вистината и дека она што е потенцирано дека да Македонија треба да стане дел од Европска унија, бла бла, сето тоа, но она што е најважно и што е повлечено, дека во Македонија влада е криминал и корупција, дека нема владење на право, дека едноставно нема реформи, дека Македонија, онаа влада која што ја води, преведено на народски кажано, владата која што ја води треба час поскоро да си замине и да биде заменета со друга која што ќе биде честно и поштено ќе да, води државата. Да, прашањето на СДСМ беа сите тие денови, дали ВМРО ДПМН гласале за таа резолуција? Тоа СДС го нема прочитано, ја го немам видено тоа, а јас ќе ми дозволиш да му верувам на Александар Николовски, да не верувам на како и да се вика. Добро, во медиумите беше објавена таа резолуција и со точно со тие делови. Хајде одржи ја нека ја најдат да го најдеме делот за кој што зборувате. Јас лично ја немам видено, а слушнав дека резолуцијата на партиите, на народните партии во кој што членови ВМРО ДПМН е токму таква во насока на исполнување на бугарските мегаломански барања кон Македонија, но ја немам прочитано, еве во режија нека ја најдат. Во вториот дел може тој дел да го тоа, мислам да бидеме јасни се, бети. Предпоставам дека нема потреба на никого јас да не ја лично да се правдам да правдам партијата ВМРО ДПМН дека ваквите ставови бугарски дека амблок ги отфрламе и дека ако председателот на партијата како највисоко партиско тело помеѓу два конгреса председателот Христијан Мицковски издавил и рекол реципроцитет дека ВМРО ДПМН бара и ке бара во идните разговори со Бугарија, тоа така ќе биде. И така е. Да. Сега. Добро, деновиве на средбата со Генчовска, сообщението од ВМРО ДПМН беше дека договор во кој што не учествува ВМРО ДПМН, партијата нема да го признава. Како гледаш ти на тоа, Ангелов? Дека утреден ВМРО ДПМН ќе каже ние од ова ништо не почитуваме. Мислам дека многу време потрошивме на оваа тема. Договорот со Бугарија е заглавен. Нивните неразумни мегаломански барања се недостоинствени. Најавата од Макрон не може па јас не сум сигурен дека и СДСМ сака да го реши овој проблем затоа што доколку еве Пандов беше во право и Заев бил подготвен да ги прифати сите тие нивни кон нас македонците негаторски барања, досега има доволно време да ги прифатат. Мислам дека нема никој да се осуди да ги прифати мегаломанските бугарски барања со кои што чепкат во нашиот идентитет. Нивното барање, основното дека ние сме македонци, сме се разбудиле еднутро таму 45-та година како македонци, е абсурд, бидејќи ние сме македонци од секогаш. Иако порано народите, нациите се творба на 19-тиот век, но и самите народи овде
луѓето се делеле претежно по религиозна основа. Универзално човеково право е правото на самоопределување и тоа со никакви договори не може да се негиле. Ние сме македонци, јас се чувствувам како македонец, моите предци се чувствувале како македонци. Ајде да преминеме на друга тема со оглед на времето. Видовме Лавров не отпатува во Белград, се најавиа никакви реакции кон Македонија, не беше директно спомната, но кон Бугарија и Црна Гора. Меѓутоа, нејасно е зошто токму се упатија стрелите кон овие три држави, кога можеше Лавров да дојде со авион на Ер Србија, кој патува за Москва и да се врати назад. Дури денеска црногорскиот министер Криво Капич вели можеше да дојде и со воз Белград-Москва, кој што не е забранет за патување. Добро, во една ваква ситуација кој имаме... Може би да, никакво инволвирање на овие три држави, некакво покажување со прст колнив, од аспект на тоа дека тие се преклонија на страната на ставот на Европската Унија, кој што нели, и се вклучи со санкции, но и не оправдува инвазијата во Украина. Кој прв? За вас, Ангелов, па потоа... Во една ваква ситуација, кога имаме жестока војна на Русија против Украина и плюс други држави кои што неформално ја помагат Украина, бидејќи Украина има поддршка од доста НАТО членки, би рекол од целото НАТО, меѓу кои што и од Македонија, ние имаме помогнато на Украина, може би помошта е символична, но да, помагаме на Украина. Во една таква ситуација, верувам дека руските служби најдобро знаат како нивниот министр за надворешни работи. Еве, слушнавме сега се Лакович, да министерот во Србија, ке патува. Качувањето во ВОЗ може со една ракета да го нема возот. Значи, тоа не е туку така. Движењето на сите VIP лица, кои што директно се вмешани во оваа војна, воопшто не е едноставно, почнувајќи од движењето и на Зеленски. И сега, овие воздушните простори над кои што треба да помине авион кој што со Лавров би дошол во Србија, минуван над земји членки на НАТО, кои што се дел од НАТО и чиј што воздушен простор е контролиран од НАТО. Така што овде е многу повисока политика и немам доволно информација да зборам, но во секој случај не било дозволено прелет на над неколку држави, со што авионот со кој што рускиот министер за надворешни работи би дошол во Србија, било невозможен да лета. Не доаѓа, ќе оди се Лаковиќ. Тој не може да се качи во комерцијален лет на Ер Србија да дојде. На Пандов, како гледаш на оваа ситуација? Ние сме НАТО членка, предпоставувам наредба дошла од Брисел. Не, во тој контекст, во контекст на тоа зошто не допатувал со авионот на Ер Србија или зошто, како што вели Криво Капич, можел со возот Москва за Белград, немам, кој немам. Не е забранет за сувреќе. Немам видување на тоа. Јас верувам дека оно што не е дозволено да... Тоа е... Па не е контролата на воздушниот простор. Добро, на цивилните, да, фактички имаме во Петровец. Иначе, военото контролирање на воздухот, ние немаме, мислам дека, свој... Имаме, нели, грци летаа тука во Македонија. Кој го чува воздушниот простор? Уште грци не? За жал, да. Да? Во тоа иронијата, нашиот да. Ние што, доскорошен непријател, кој што не се грижи за нашето небо. Као што не обвинуваше тогаш Србија 99-та година, сме дозволиле, не сме дозволиле. Што има ние да дозволуваме, не дозволуваме? Не, кој те прашува тука? Едноставно, ние во тој дел сме, како да речам, протекторат. Ние не сме меѓутоа ние немаме механизам. Ајде, ниту закон... да си ја сакаме државата, ама, да не ја омаложуваме. Јас ја сакам. Меѓутоа моќта во делот на воздушниот простор наша е никаква, ние нити имаме ракети некои противвоздушни нити. Добро, сега сме членки на НАТО и веројатно тоа е... Е, тоа сакам да кажам. Меѓутоа ние сме членка на НАТО и од Брисел дошла наредба да биде забрането. Сега, зашто он па инсистирало таму? Нити го следам тоа, нити целиот тој спор. Едноставно, тоа си е руско-украински спор. Ние треба да си се држиме до нашите национални интереси, македонски, нас да ни е важна само Македонија, да не се правиме поголеми папи од папата, едноставно да немаме политичари као наа Славјанка која што веднаш ке праќала војска во војна, во вака, во онака.
едноставно треба да на незинат изјава Македонија како дел од НАТО. Добро, во ред, во ред. Сноси сите обврски кои што има било кој се вишле, па ама тоа не беше војна, тоа не е тука, не е формално, не е формално војна на меѓу НАТО и Русија тоа. Министерката имаше многу цврсти тврд настап како што доликува на министер за одбрана на земја членка на НАТО, министерката денес се враќа од Соединетите Американски држави каде што е надградено македонско-американската соработка стратешка, така што Тоа е едноставно таков ранг на политичари имаме сега ние во нашата влада и тоа не треба да ни изненадува. Добро, тоа на опозицијата не се допаѓа. Меѓутоа, факте, факте во цел тој спор, пошто еве гледам снимки дека вртат од спорот Украина-Русија, ние треба да се задржиме на страна и едноставно да си го гледаме македонскиот интерес. При тоа ние сме полноправна членка на НАТО и тоа, да, покрај тоа собрание имаме обврски или инвазијата, тука гласа и ВМРО ДПМН. Во ред. Ангелов би преминала сега повторно на друга тема со оглед на времето, ќе имаме уште неколку теми. Деновиве објавивте дека владата дала поддршка на вашата иницијатива да се обештетат бранителите, семејствата на бранителите. Тоа е едната работа и другата ваша иницијатива беше дека сметавте дека треба да се направи амнистија и за лицата што се во затвор осудени за 27 април. Прво ќе прозборам за 27 април уште пред 5 години, значи пред да бидат осудени, кога беа во фаза на обвинение, јавно, преку видео порака, упатив повик да се развие една јавна дебата за амнистија на овие луѓе, без разлика на нивната вина. Имаше, ја не тврдам дали се виновни или нив, не, нели? Но нивните казни се навистина многу сурови. И ако мене ме прашувате, не требаше воопшто да бидат осудени на затворски казни. Кога можевме да ги амнестираме оние кои што убиваа македонски војници и полицајци, зошто не би ги амнестирале оние кои што подпалени од таа патриотска атмосфера, намерно создадена, влегоа во собранието. Најголем дел од нив се колатерална штета од луѓето кои што се во затвор, можеби неколку биле дел од пеколниот план, но дури и тие кои што биле дел од пеколниот план, никого не убија. Дури да имале намера да убијат, не убија. Факт е дека неколку пратеници беа повредени, меѓу кои што и тогаш беа пратеник Заев. Вие сметате во однос на обвинението, се сеќаваме на случајот со Америка, со Капитол Хил, таму имаше и жртви, па немаше такво обвинение за тероризам. Оставите го Капитол Хил. Јас ги гледам македонските прилики. Не, во Македонија, кај нас дека убиците опфатени со хашките да случаи, кои што се изживува врз невино население, кои што убија 12 македонци собрани од своите дворови, ниви и улици, тие убици се оставени на слобода, тие се амнестирани. Благодарение на автентичното толкување на законот за амнестија во времето на Никола Груевски, и ако тие луѓе се на улица слободни, овие луѓе кои што на 27 април влегле без разлика дали и колку се виновни, се неспоредливо помалку виновни од убиците на полицајци и војници. Добро, откако предложивте дека јавно оваа иницијатива, добивте ли никаква заинтересираност од некоја страна, да, дали некој ве праша, ова дали е премногу сериозно прашање и со него може да се занимава двата најголеми субјекти. Ние може да го креираме јавното мислење, не. Можеме да помогнеме во креирање на јавното мислење. Овој мој став се коси со ставот, верувам, на сите останати коалициони партнери во коалицијата предводена од СДСМ, но ние како политичка партија Достоинство си го задржуваме ексклузивитетот за одредени прашања, да имаме различни, па дури и диаметрално спротивни ставови. Сметам дека ова е работа на ВМРО ДПМН, тие се најмокна опозицијска партија, имат капацитет, може да соберат луѓе и верувам дека се обидува да ѝ помогнат новие луѓе. Но предолго време се во затвор. Годините минуват. Ние од слобода, додека и даваме поддршки, додека повикуваме за нивно ослободување, тие скапуват во затвор. Веќе поминаа 5 години. Тоа е долго време. Нивните деца растат, нивните родители стареат, се разболуват. И навистина сметам дека е нечовечно. Ова го објавивте, јас колку што се сеќавам тогаш, бидејќи имавме помирување преку амнестијата на припадниците на ОНА, помирување помеѓу македонците и албанците, ова го објаснивте како македонско помирување. Ако да, но ние сите зборуваме за тоа македонско помирување, кое што никако нешто да направиме конкретно за почеток добри со овие дебати во кои што ние во една пријателска атмосфера разменуваме можеби спротивставени ставови, но пред и после емисијата и јас и Пандов испиеме кафе, разговараме најнормално. Ако јас можев да подадам рака
на ветераните од Дучека, кои што пукаа на нас, кои што не убива, и јас бев директно повреден, тешко ранет, без малку бев мртов, ако можев да и простам на нив, простувам, но не заборавам, зошто да не простиме на овие луѓе кои што понесени од патриотска атмосфера влетаа во собранието, вклучително и на оние неколку кои што биле дел од пеколниот план, за кој што јас сум убеден дека постоел. Бидејќи ќе повторам, без разлика каков бил планот, овие луѓе не убија никого, а оние кои што влетаа понесени од атмосферата е иронично и за нас како држава е погубно, особено за нас како македонци, да гниат во затвор. Примерот со дедото, ќе кажам, дедото во наводници, кој што искува тогаш пратеничката Радмила, да, неговото дело не можам да го оправдам, да кубете дама за косе, не долично однесување за било кој маш, особено за возрастен маш, но тој не уби никого. И тој човек, мислам дека веќе одлежа својата казна, но таа казна е несразмерна, видете, тој мене што ме погодил во граден кош е на слобода, оној кој што со бензин полял македонски војници ги запалил е на слобода, оној кој што изкубал македонски пратеник да биде 4 години во затвор, тук, а мова го зборам 5 години, Липково, кога таму каде што можам. Кога се прибаше споменикот на 20 метри споменик, кажа дека она што го направила она и жртвите на она ќе влезат во историја, влегоа во историјата на она. Влегоа во историјата, ние може тоа да го негираме, но тоа е дел од нашата историја. И договорот, Охридскиот договор, рамковниот договор од Охрид е дел од нашиот устав, не само од историјата. Таму се изгради еден голем споменик, монументален, во чест на нивните загинати. Ние не можеме да ги одземеме правото да ги чествуваат оние кои што се бореле за нивната кауза, која што според мене беше територија. До ден денес во сите мои јавни настапи, дури и тогаш кога се лидер на партија албанска во Македонија кажа дека уште во 2001-та, јас кога сега се сеќавам, дека тоа не беше борба за човекови права, туку комунике број 4 ги повикаа Славо македонци да сиселат од нивните вековни територии, но ние имаме еве во Македонија на пример имаме еден истакнат дисидент новинар кој што со чекан скрши бугарски споменик, ама таму немаше никој. Дивоградба. Па и овој нели е Дивоградба. Војска, пази. Војници ти праќаат од регуларна бугарска армија преку друга, преку грчка територија. Па ја очекувам дека и овој ќе го струши, да бидам искрено. Преку грчка територија влегува во на кај Макчалан, градат нелегално и чека државата да реагира, оди со токмак Миленко го искрши споменикот и секоја му чест. Јас очекувам да го скрши и овој споменик. И ово е нелегален сега, ги немаците да го шалам од набитолшани. Не отидовме да него им го взимаме шалам од набитолшани. Да, не мора да иде толку далеко. Имаме споменик на Учека во Скопје, во Чаје, во центарот на Чаје. Едноставно, тоа е суровата реалност. Јас сметам дека ваквите споменици на видно место не допринесуваат кон подобрување на меѓуетничките односи, а споменикот во Липково, повикавте, што ние нема ни да го видиме. Повикавте лидерите на партите да се поклонат и пред споменикот на бранителите. Од македонскиот блок. И, па, видете, они засебно мислам дека сите тоа ќе го направат, но мене душата ќе ми се наполни кога ќе го видам премиерот и лидерот на опозицијата, без разлика во кој период, кој е премиерот, која партија, кој е во опозиција, да дојдат на еден конкретен датум кој што заедно ќе го договориме и ќе се поклонат и ќе положат букет свежо цвеќе на споменикот на бранителите. Тоа нема да ги надразни дуј, нити ќе има некакви реакции во албанскиот блок, тоа одговорно го тврдам. Ја не знам зошто кај нас не можеме барем на една точка да се обединиме. Еве јас ја користам ова прилика да го повикам премиерот Ковачевски, ќе се обидам и лично да зборам со него, но еве преку Пандов и преку јавноста го повикувам и лидерот на опозицијата, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски, да го Мицковски направи. На споменикот нема да зборува. Бега, нема. Па, му се плаши споменикот од сенката на Мицковски, гледаш. Старо, ова е ваше тврдење, на споменикот на бранители нема да зборуваат за предвремени избори. Дали може еднаш додадеме почит на оние кои што последни гинеа за оваа држава? Па и на оние кои што преживеа и кои што се бореа, без да мешаме дневна политика. Па потоа пак ќе вадиме очи, но за една точка да се обединиме. Имавме војна во 2001 година, војна за територија, ние македонските бранители, со сите слабости одбранивме државата, не дозволивме да биде отцепено педа македонска земја. Тоа треба да се почитува. Луѓето кои што загина... Неуспехот на политичарите? Кој неуспех? Од 2001? Па, ако подпишувањето на договор... Не би сакал да се навркем тогаш така зборов од денешен аспект
кога ги гледам како функционираат работите, како кажа Пандов пред малку, само ја навреди државата нарекувајќи протекторат. Не е протекторат, но ние сме мала земја и мораме да ги почитуваме правилата на големите играчи. Така беше 2001-ва. Едноставно, големите играчи дојда и не рекоа прекинете, инако не имавме повеќе од доволно капацитет, сами да ја решиме таа ситуација. Јас сум благодарен на владата. Да, се сеќавате, Робертсон, на почетокот од кризата, биле убици, разбойници, терористи, одете си дома. Таа е многу широка тема, за жал само јас ја одржувам во јавност, да одговорам на вашето прво прашање. Стојан, чекајте, ја... За првото, за владата? Да, тоа е, да. Ај да не влегам, мај ова. Сакам околу 27-ми... Еве, од сега, до крајки, благодарност до владата за одлуката 4 војни инвалиди да прекинат да враќаат оштетата, направивме чекор понапред, парите кои што присилно беа наплатени ќе бидат вратени назад, но благодарност и до лидерот на Пандов Мицковски кој што не прими и ни даде ветување дека во собрание ќе бидат поддржани. И ова иницијатива, ако не поминеше во влада, ни даде отворена поддршка, но и на изменат и дополнувањето на законот за бранители, затоа ние сме сега оптимисти. Еве сега конечно ќе се обедина, значи. Па за една работа мислам дека ќе успееме заедно да избуткаме. Пандов, околу 27 април вие протестиравте, гледам, неколку пати пред затворите каде што лежат осудените за 27 април. Стојанче вели дека е добро да се направи амнистија. Јас колку што се сеќавам и од одбраната дека тие всушност сакаат нов судски процес, да во кој што ќе докажат некои други аргументи, така натаму. Бети, да бидеме број еден на чисто. Тоа таму се беше, не беше тероризм. Еме Капитол Хил го спомна. Значи, најдемократската држава во... Најчесто кога еве, да јас го се прават спомнам, анализи и одредени аналитичари, но и експерти. Поготово после слушувањата во Вашингтон. Не можеш да не правиш паралелам. Четворица загинати имаше во Капитол. Мислам дека председателот Пендаровски минатата година имаше во таа насока, дека така, би подржал. И пази, еве нај црната особа од сите таму, ако ја земеме, а тоа е нинџа, не е терорист. И тие 8 години он, пошто нели се пазареше со Рускоска и со Кацарска, повторно човекот 8 години доби. Најмалку. Другиве по 12, по 14, по 15, по 18 Митко Шавков го осудија човек. Мислам, тоа е... Пази, има ситуација. Јане, на Ченто, го судат првично 6 месеци условно, затоа што во неговиот случај има физички контакт. И за тој физички контакт е осуден, мислам дека 6 месеци условно. После тоа, Калемат, ново дело, тероризам, 15 години затвор. Еве, повторно, јас не ги познавам сите тие луѓе таму внатре. Не знам какви се во приватен живот. Меѓутоа, тие луѓе се може да бидат, но терористи не се. И нивното барање е, после основен и апелационен, не е ова Стојанче што го бара, затоа што во таква ситуација и са, јас верувам дека со добри намери ти тоа си го направил. Меѓутоа, самото спомнување на терористите на она и на оние што палеа и што шкртаа по работниците од Маврово, дека тие се амнестирани, тие реално се крвници, убици се тие. Ја реков дека овие... неспоредливо. Имено, не можеш да ги споредуваш. Овие луѓе со патриотски побуди влегува. Ја повторно ќе го кажам, Гуран Ангелов, вие може да го седам управите, ама не, човеков е патриот и нема... Не, он кај него... Процесите се... И сега, дојдено е, доаѓам до тоа, дојдено е до Врховен суд. Врховен суд може да го врати делото на почеток. Во таков момент, тие луѓе издагуваат истиот ден надвор. Пандов, меѓутоа проблемот е казната остануваат во притвор. Мислам дека не. Во притвор остануваат. Мислам, јас не сум правник. Се повтори судењето, ќе доодлежат казната. Не е така, не е така, не е така, не е така. Ако и да се преформулира, и да се преформулира делото во притвор. Да, Стојанче, меѓутоа нема да бидат обвинети за такво дело. Ама ќе останат во притвор. Нема да има, не стои обвинението во таква ситуација. Правници мене што ми имаат говорено, а и со делото во студио да зборуваме за нив, тие во овој момент се во затвор. Така е. Треба и да бидат пуштени надвор, па после тоа да ги оправаме работа. Кажам. Еве, повторно ќе помине јулије, повторно нема одлука на Врховен суд, па ферија ќе фати август месец,
тие луѓе седат натре, тоа е години помина, 5 години, премногу е. Добро, значи, со оглед на тоа дека и да имале не знам какво дело, го имаат одлежено тоа дело. И што е најфрапантно, ја е не и за Ламбе Алабаковски што го говорев. Тие суди, тие треба да судат, мада Кацарска се знаеше зашто суди, за да стане прво судија на уставен, па подоцна пресател. И еве и тоа колку е корумпирано судството. Па јасно е тоа на било кој, на мало дете му е јасно зашто тоа има направено. И зашто така судеше и се, но, и се, сепак, и се. Не можеме ни така ноншалантно да кажуваме, бидејќи не знаеме точно што таму се случувало, дали имало или немало докази и така натаму. Нема ниту еден материјален доказ. Може би е добро да има ново судење да се видат повторно доказите, па да зборуваме по релевантно. Нема ниту еден материјален доказ дека некоја палица, нож, било што некакво оружје е носено. Како, какви се тие, какви се тие тероризам е абсурд. Какви се тие голораки терористи кои што влегува? Или па на Игор Дудовски, бе човекот, нели они како пошто водач и они биле организатори. Појма немал он тој ден пошто он чат па доаѓаше, не идеше на секоја на пошто колку 70 на дена, 78 дена мислам дека беа тие протести. Не е секој ден Игор Дудовски. На утакмица со дете си бил. Му се јавуваат, ке дојдеш, ке дојдам. Влегува и него го држа скоро година дена во притвор. И било кој од тие луѓе, ја повторно ќе речам, и па тој парадокс, што Крсте Муковски е надвор. Пази, тргнио тоа дека Крсте Муковски ги отвори, да не ги отвореше вратите, нема да влезат луѓето. Еве и Крсте Муковски не може да има 15 години. Крсте Муковски од сада се вали. Е, сега... ЗМРО ДПМН. Ама што, еве ги Ванчо Михајлов. Јас повторно само овој било од ВМРО, допомене од историското ВМРО. Човек. Па добро е, гледаме Ангелов и луѓе од СДСМ. Ја не говорам дека од ВМРО допомене сите гледаме по притвори и затвори. Значи или секој ВМРОвец дека е светец. Да, борет. Имаме уште многу малку. Говориме за неправда направена која што час поскоро треба да се исправи. Ајде сега околу темата предвремени избори, предмалку му велите на Ангелов дека Бека Ковачевски од Мицковски, меѓутоа тој јасно кажа дека не сака да се сретнува, односно да прифаќа средби каде што добива услов. Условот на Мицковски беше да седнат и да зборуваат за предвремени избори, зошто можеби не беше поканат, ајде да разговараме за проблемите, па таму да се отвори темата. Македонија тони на секој план. Национално, економски, здравствено, образовно. Не, нема, и под прашањето ми е очекувате ли предвремени избори, најави Мицковски протест на лето? Да. Јас мислам, бети дека... Ке следуват ли некои други чекори порадикални? Да. Па што значи порадикални сега? Но, апсолутно, ние ке правиме максимален притисок врз СДС до добивање на предвремени избори. Па не знам блокади на патишта и имате работно лето како сега само пред десетина години. Ке имаме протестно лето. Ово нема да биде мирно, тоа секако го. Жешко многу. Да и жешко ќе биде ова лето. Јас навистина е жешко што сега мислам. Апсолутно го. 30 степени. Пошто сега сум во позиција да ги знам нештата и нема да го оставиме СДС. Мислам до моментот да добивање на предвремени парламентарни избори. Пандов ако нема 61 пратеник во собрание, па ќе речам не може. Ќе се најдат 61 пратеник кои што ќе изгласаат на крајот и можеби и повеќе пратеници. Само не ги објавувајте однапред, бидејќи гледате дека не. Во последен момент може нешто да излезе. Но Македонија едноставно мора да има нешто да смени. А сите проблеми кои што се се продуцирани од актуелната власт. И нивната неспособност, неквалитетно работење, корумпирано работење, затоа ние живееме се полошо и полошо. Ангелов, со оглед на времето... Народот ќе каже, ни избори во овој момент состојбата во државата, па и во Европа, не е за предвремени избори, бидејќи навистина економската криза не е резултат на неспособност на влада, како што сака да префрлам таа, редовни. Значи, немаме причина за ворени парламентарни избори. Бројките покажуваат дека неработењето е... Дали на ситуацијата економска... Ние за струјата сега повторно ќе се поскапува. Бројките покажуваат дека последниве години се помалку и помалку Македонија произведува собствена струја. Значи, тоа со години е така, за жал. Устоинство е подготвено самостојно да настапи на избори. И во коалиција со СДСМ. Но СДС е прашањето. За тоа ние не одлучуваме, но ставот на СДСМ го почитувам, дека во овој момент не е вистински момент за предвремени парламентарни избори. Но некои познавачи на приликите во нашето политичко милие велат дека избори ќе има тогаш кога дуи ќе сака. Се согласувате вие со тоа? Па има многу вистина во овие зборови, бидејќи без пратениците на дуи никој не може да обезбеди мнозинство.
освен ако ВМРО ДПМН и СДСМ самостоено не се договорат заедно, во што не верувам. Но како и да е, избори ќе има. Дали за една година, дали за две години, ќе има. И народот ќе си го каже своето. Не, ќе има побрзо изборите. Односно, јас очекувам да есенва да бидат тие предвремени парламентарни избори, затоа што Македонија со секој ден владење на СДС и сега на овој Ковачевски, тоа не е едноставно. Животот се потежок и потежок станува. Го надминавме времето за емисијата кратко, многу да. Јас лично како човек сега, не како председател на достоинство, не како директор на ЦУК, го чекам тој момент кога ВМРО ДПМН ќе дојде на власт и ќе мора да ги проголта кнедлите кои што сега ние ги голтаме како власт. Тоа е договорот со од Преспа, договорот со Бугарија. Тиранската платформа веќе рековме дека ја нема, таа исчезна. А и ова економска криза, но состојбата во државата не е добра. Јас ја почитувам нивната политичка борба. Имат право на тоа и имат право да ги потребат сите видиме, политички ке механизми да дојдат на власт. Протесното лето на ВМРО ДПМН и како власта ќе се справи со сите овие предизвици. Ви благодарам Ангелов и Пандов што бевте дел од Самовистина. Почитувани и вам ви благодарам што не следевте. Останете на каналката.